Денешното вмрежување на над 250 километри планински, пешачки и велосипедски патеки низ падините на Малешевијата е уште еден чекор во промоцијата на планинскиот туризам, се слушна денеска на презентацијата од завршувањето на оваа фаза од програмата за зачувување на природата, а во рамките на проектот поддржан од Швајцарската агенција за развој. Се работи за имплементација на европски искуства што ќе придонесат за поголема афирмација на планинскиот туризам од крајниот исток на Македонија. Сметаме дека ова е еден нов концепт, нов приод на креирање на туристички производи, нов не само за Малешевијата, туку нов за земјата. И се надевам дека овој пример ќе го користат сите кои работат консултантство или реализација на програми во авантуристички туризам како бенчмарк, како водилка, како да имплементираме меѓународни стандарди при креирањето на содржините и потоа при експлоатирањето на производите. Овие патеки, како и придружните планинско-туристички содржини, се дел од Пехчевската и Беровската општина. Што ова значи за нив? Се надевам дека во овој период ќе вложиме максимално во имплементирање на голем број проекти кои се битни и значајни за развојот на туризмот во нашата општина и во регионот. Тоа е уште една успешна приказна за промоција на нашиот регион и секако зголемена туристичка понуда во делот на нови патеки, кои со тоа што ќе го промовираме туризмот. Така наречениот планинско-туристички авантуризам е своевидна нова туристичка алатка. Од ден на ден, истата поттикнува се поголем интерес кај потенцијалните туристи кои сакаат повеќе адреналин во текот на користењето на нивните годишни одмори. Токму овие патеки со придружните содржини им го овозможуваат тоа.